Од кај ќе знаеме ние дека баш ние сме примери, пошто овдека сегде пишува нашата земја, нигде не пишува Република Македонија. Може некој ќе се однесува на мојата земја, рецимо ние имаме ураштак, 1 хектар. Некои прашања не заслужуваат одговор. Ова е единственото видео што може да се најде на интернет за кампањата на СДСМ под мотото «Некои прашања не заслужуваат одговор», со која Шекеринска и другите функционери повикуваа на масовен бојкот за референдумот за територијална поделба пред 14 години. Тргнати се не само видеата, ами и сите пишани изјави на овие функционери. Но клипот на хумористичниот серијал не е единственото сведоштво на периодот во 2004-та. Новинари, аналитичари и самите граѓани се сеќаваат на тогашните силни пораки на сега актуелната министерка и останатите. Сега, од позиција на власт, кога државата треба да решава за најгорливото прашање во низината историја, првомасовно повикува да нема бојкот, за последно, лично премиерот, да му каже на народот отворено, ако не успее референдумот, се ќе се завршат сами во собрание. Токму тоа го повтори и самата Шекеринска, зошто некои прашања во 2004-та не заслужуваа одговор, а 14 години подоцна, повикот да се излезе на референдум се прави со притисок. Кога ќе излеземе да гласаме на референдум, има луѓе кои што ќе гласаат за одредени прашања за одредени против. Ако референдумот донесе одлука, таа е обврзувачка за институциите. Ако не се донесе одлука, институциите имаат обврска да го кажат своето мислење. Претениците во собранието се избрани за да носат одлуки кои што се во надлежност на собранието. А пред 14 години бојкотот беше единственото решение за СДСМ. Некои прашања не заслужуваат одговор, сега едноставно не смее да се споменува. Никој не може да ја ускрати волјата на граѓаните да не излезат на референдумот доколку тие сметаат дека референдумското прашање не заслужува внимание и одговор. Референдумското прескокнување, меѓу првите го спомена коалициониот партнер на Заев, Ахмети. Според него собранието треба да ја земе работата во своји раце и да не се прашуваат граѓаните. Оти неговата логика вели дека пратениците биле народни избраници.